младите во нашата држава веќе кажаа дека сакаат оваа држава да продолжи напред, дека не сакаат да губат време на политички кавги, на политички делби, на прашања од минатото и на кавги од минатото. И затоа поддршката од сите млади низ цела држава е многу голема кон кандидатот Стево Пендаровски, заради тоа што во него гледаат шанса на вистина да изградиме држава која што ќе биде безбедна, тоа ќе го донесе НАТО членството, но и ќе создава многу повеќе шанси за младите, а тоа ќе го донесе членството во Европската унија. Ние сме на само неколку километри од границата со Европската унија и токму младите во Делчево имаат прилика да видат колку драстично Бугарија се промени со членството во НАТО, а потоа и во Европската унија. Сакаме тоа што им беше овозможено на младите во Бугарија да го обезбедиме и за нашите млади. Големи фондови за развој на образованието, големи шанси за студирање во странство, меѓутоа исто така и големи фондови за развој на локалната инфраструктура и на создавање на нови предпријатија, мали и средни, кои што ќе зголемат активноста и интересот и кај младите. За да државата продолжи напред, мора да ги решава сите проблеми. За да државата ги решава проблемите, ни требаат луѓе кои што сакаат не само да зборуваат, туку кои што сакаат да ги решаваат тие проблеми и во името на следните генерации. Не ни требаат председатели кои во текот на кампањата прв пат си ги гледаат општините и народот. Ни требаат председател кој што го знае својот народ, кој што ги знае своите луѓе, кој што ја поминал нашата држава и хоризонтално и вертикално, кој влегол во секое село и во секоја општина и кој што ќе обезбеди сите ние да обезбедиме повеќе шанси за овие млади.